Од денес, освен гладни и жедни, стечајците се и на улица. Во сите општини во регионот и државата, каде имаат свои здруженија, започнаа протести. Рекуваме, другарче, ние утре не маче душата. Сакаме нешто да добиеме. Останаваме без работа. Останаваме, немаме ништо. Нема што да си купиш. Нема што да јадеш више. Готово. Деца останаа без работа. Државата не забрави више. Готово. Остави, ич не мисла за нас. Дугови, дугови сме многу. Ја работи у фирмата, поднесува у заводот документи, одбиена една. Зашо одбиена, ја не знам. А до пензија уште 3 години, шо ќе јадем? Ја го дете без работа, друго дете без работа, само едно работе, со кој пари? Утре и станот ќе ми го земат, и струја ќе ми исклучуваат, и вода ми исклучуваат, се, дека да одам. Дека да одам без пари, ај кажи, дека да одам. Од државата бараат згрижување и пари за екзистенција, зашто кога се носел стечајниот закон, таа, тврдат, не била фер кон нив. Ја од државата барам надоместок 7000 динара, 7100 до пензионирање. Тие пари ги ја барам од државата, затоа што со платениот стаж он тражи у државна фирма 25 години, а ја у државна фирма имам 31 година платено. Од приватната фирма немам платено стаж. Е, тоа го тражам. Околу 2000 стечајци од регионот друг излез немале, годините и здравјето ги оставиле во позиција угоре високо, удолу длабоко. Јас сум 60 години, почна 61. И му тражам работа. Нема веза каква работа. Само да работам, нека дават пари да плаќам само тие придонеси, струја, вода, такви работи. Парата не ме занима. Тоа да платам. Старши. Не сум бил за работа. Викам да не ме вареш. Работа не била. Дај ми пензија. Млад си. Е, па што да направам ја? Во обид да најдат спас, тие денес тропнаа и на вратата на пратениците. Еве, конечно се договориме со пратениците, така да во вторникот, во 8 часот, ги повикувам сите стечајци, но исто со на здружението, да дојдат, ќе имаме средба со двајцата пратеници. Кои што имат проблеми, ќе си ги кажат и ќе си видиме ситуација дека сме и до 6 сме. Со последниот стечаен закон од околу 2000 стечајни работници во источниот регион беа згрижени одвај околу 50. Останатите и понатаму бараат начин како да преживеат.